Добре дојдовте во најновото издание на Урбано на телевизија Тера. Еве што ќе гледате во новата емисија. Во ова издание на Урбано ќе гледате: македонските стилисти во чекор со светските трендови, разговараме со Милена Косиќ. И во Македонија се изработува шминка каква што гледаме во филмовите. Како славните холивудски актери се подготвуваат за да застанат пред филмските камери. Останете со Урбано на Тера телевизија. Со ова видео го најавуваме разговорот со Милена Косиќ, талентирана стилистка која ќе ни открие неколку тајни за поубав изглед. Разговараме со Милена Косиќ, препознатлива мейкап артистка на нашите простори. Милена, добре дојде во Урбано на телевизија Тера. Добро ве најдов. Многу ми е мило и чест што ме поканиште, но искрено премногу ми значи. Милена, ти благодарам што ја прифати нашата покана да гостуваш во Урбано. Мене навистина ми се допадна твоите видеа, начинот на кој што ти шминкаш и сметам дека тоа ќе биде интересно и за нашата публика и затоа сакавме да го представиме. Но кажи ми, како започна твојата приказна со шминкањето? Откаде се роди таа љубов? Уште од малечка не било некоја посебна поврзаност со тратањето. Меѓутоа, со текот на растењето, некако не ми се исполни желбата да студирам на ликовна академија. И проложив во средно со трансфер експедиција, па подоцна на студии на дефектологија. И сето тоа некако ми беше премногу механички. Сакав повеќе креативно да се изразувам. Со тоа што факултетот реално ми стараше малку напор, па ми требаше некој издувен вентил, како што кажав и предходно, ми требаше некаде креативно, каде што ќе можам да се изразам и тоа дефинитивно беше шминката. Ептен спонтано и се радувам што излезе така. Така, талентот не може да се скрие на крајот на криштата, тој сепак излезе на површина и ако велиш дека не си имала среќа да студираш ликовна уметност, образовно замина во други правци, но еве сепак се врати онаму каде што те влече срцето на некој начин. Колку си ти задоволна, колку оваа професија те исполнува? Многу ми исполнува. Мислам дека може да се забележи по целиот мој контент или тоа што го правам на социјалните мрежи, тоа што го работам плюс како едукатор. Многу ми е убаво тоа што можам да го споделам своето знаење со други, некој друг да заработува на тоа што јас сум го кажала и навистина е преубаво чувство. Милена, ти сепак ова не го правиш аматерски, си се образовала за ова во Букурешт и во Белград. Кажи ни нешто за тоа, како течеше едукацијата, колку долго траеше и колку сметаш дека таа беше корисна во твојата работа? Многу корисна. Мислам дека всушност првата едукација во Букурешт, бидејќи бе два пати, беше баш одскочна даска за да бидам можеби малку по-различна во смисла на користење на повеќе бои, користење на пигменти, контурирање различно некое. Така што, мислам, тоа ми беше желба уште, што знам, уште пред 7-8 години ја следев девојката каде што бев на курс и бев како морам да идам таму. Така што цело време се воодушевував и беше првиот пат кога бев, всушност беше на напредни техники за шминкање, тоа што го нема во Македонија, беше околу 10 часа, тоест 10 дена и се работеше по 10 часа до 11 на ден. Така што беше скрос интензивно, ама деновите многу брзо поминуваа бидејќи цело време се учеше нешто ново и така. Вториот пат кога бев беше само на еден ден, меѓутоа бев на мастер, така што кај истата едукаторка, така што и тогаш преубав и тогаш се стекнав со големи знаења и во Белград. На мастер бев кај Венеса Давис, таа препознатлива исто така мейкап артистка, каде што малку поинаку пристапува на шминкањето, односно повеќе артистички отколку она комерцијалното. Сега кога веќе имаш искуство, што сметаш дека е пресудно? Дали талентот или напорната работа? Што е пресудно за да се биде добар мейкап артист? Не можам да кажам дека едно
едното оди со другото, се поврзани и тоа е тоа. Мора напорна работа, цело време, без разлика колку и да имаш талент, ако тој талент не го искористиш или ако не вложуваш во него испеот, нели како со тратањето. Празниците се време кога особено внимание се посветува на шминката, што вообичаено се носи во празничните периоди. Па, сметам дека секој различно, меѓутоа, баш за божикните, ете за новогодишните божикните празници, сметам дека сите од нас сакаат да стават, пример, црвен кармин, што вообичаено не се носи преку годината или на лето, а може би некои светки, може би некоја боја, пример, зелена, така што, да, тоа е што го сакаме повеќе. Трепчиња обавезно. Со оглед на тоа што е пандемија, колку тоа е ограничувачки фактор за мейкап артистите или пак можеби ова создава еден посебен предизвик за вас, бидејќи нели устата е покриена со оглед на тоа што се носат маски, меѓутоа дали тоа е можеби простор за повеќе внимание да се посвети на очите, тие да се направат подраматични, поинтересни и можеби да се добие еден нов шарманден изглед кај девојките кои што досега немале прилика да го носат. Да, дефинитивно е тоа така, бидејќи сега, пример, многу од девојките ми барат туш, ми барат подраматични трепки, бидејќи порано, ако беше само, пример, стави некој борд кармин или малку потемен кармин, а очите чува ги малку понежно, сега, уствари, се се фокусира на очите, а мене, реално, очите ми се умилени да ги шминкам, така што е сосема уред. Дефинитивно ни е малку предизвик со тоа што ете може би сега ние шминкерите или сите што работиме во оваа индустрија имаме повеќе можности, повеќе време, пример, да се посветиме на нас, да посетиме некој онлайн курс, да зирнеме видеа некој, бидејќи порано реално немавме многу време. А кога зборуваме за очите, тука се и вештачките трепки. Колку тие често се носат и колку се во тренд? Многу често. Вештачките трепки се дефинитивно, може би, втора најбитна работа кај шминкањето на очите. Реално, ако некој ми каже дека не ќе да ставе трепки, јас со сета моја сила пробувам да го убедам да стави трепки, бидејќи трепчињата прават огромна, енормна разлика. Ги отвара очите, ги закосува очите, ги издолжува очите, упамо се. Така. Ако вештачките трепки се втората најважна работа во шминкањето, која е тогаш првата? Можам да кажам дека бегите се битни. Прилично битни. Така што според мене, ако имаш добро средени веги, солидни трепки и, што знам, може би добро нацртана уста, буквално оние генералните работи на лицето што ни се цртите некако, да не мора, пример, со шминка или со сенка, бидејќи трепчиња, ако ставиш едноставно, немаш потреба од сенки. Известен период во мода се подебели веги, дали е тоа се уште така? Те уште е така и се радувам бидејќи е така. Реално многу природно изгледаат, буквално може да ти ги скријат дури и годините ако вегите се малку подебели и дури ако се подигнати нагоре. Тоа е тоа, да. Имаше и периоди кога вегите беа помодерни, кога беа танки, па многу девојки ги искуба и сега немаат густи веги и ако се млади, што би им препорачала на тие девојки? Јас бев, да, уствари, јас ги кубев моите веги, претенки, но што би препорачала, 2 години, колку можат најмногу да не ги чупат, да одржуваат некоја, што знам, како форма околу вегите, потоа може би да стават серуми, рицинусово масло, за да го потикнат растот на влакненцата и тоа е тоа. Трендовите се менуваат. Така. Милена, ајде малку да поразговараме за природниот изглед. Многу ми навилат дека е најтешко една жена да се нашминка така што ќе изгледа природно. Така е. Многу се согласувам. Секогаш имам приметено. На себе може би не. Меѓутоа на клиент кој ќе дојде и кој ќе ми каже дека сака нежен изглед,
го шминкам пример еден час, додека некој, ако ми каже дека сака по-драматичен изглед, го шминкам 45 минути, веројатно е за тоа што, пример, кај драматичната шминка, може некој да нашминкам до овде со црно, пример, после тоа да земам влажна марамица и се да изгледа фино, камуфлирано, меѓутоа кај нежната шминка се треба да биде многу децентно нанесено, многу нежно, многу уредно, значи маскарата, пример, мора многу внимателно да ја нанесеш за да нема такви тука на мобилното окце. Да, дефинитивно, и треба да внимаваш многу со пудрата, треба да внимаваш на нијансата на коректорот, устата да не ја направиш преголема. Така што дефинитивно нежниот изглед е најтешок за работа. Милена, сите знаеме дека шминката не е доволна за добар изглед, потребна е и соодветна нега за кожата. Која е твојата рутина или кои се твоите совети за девојките како најдобро да ја негуваат својата кожа? Тоа е индивидуално, бидејќи мојата кожа, ете, можам да зборувам само за кожа што е сува, прилично сува. Јас обавезно секоја сабајле и секоја вечер нанесувам минимум 7 продукти за мојата кожа да изгледа нормално. Пример, дел од мојата рутина и на сабајле и на вечер е хиалуронска киселина, еднаш неделно користам хемиски пилинг за отстранување на мртвите клетки, дневен пилинг од Хаушка, и обично ја користам линијата на Хаушка, на доктор Хаушка. Освен природниот изглед и нели драматичната шминка, постојат и такви шминки кои што не се носат во секојдневието, меѓутоа се користат на комерцијални настани, во филмови, во театар и слично. Меѓу твоите видеа мене ми привлече внимание едно видео каде што ти нанесуваш сина шминка на лицето. Shawty gon' get that paper. Shawty tongue red like razor. Shawty got wink, got flavor. Part of my tits and makeup. Pay her. Jump it and hit that layup. Shawty ain't with them games, yeah. Shawty gon' get that paper. Pay her. I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me a reason. I've been trying not to go off the deep end. Тоа беше нели шминка инспирирана од ноќта на вештерките во соработка со одредена компанија. Може ли да ни кажеш нешто околу тоа како се изработува таа шминка? Тука очигледно се користи боја на целото лице. Што значи тоа и колку често се прават кај нас такви проекти? Има ли простор за мейкап артистите да се представат кај нас и на таков начин? Искрено да бидам, немам многу проекти за овој вид на шминка, значи се што е SVH, се што е арт, боди арт, но тоа до некаде има и позитивна страна, така што тие што сакаат да се занимаваат со ваков тип на шминка, тоа значи дека конкуренцијата е многу мала и лесно можат да бидат препознати во својата работа. Е, сега, интересно е кога велиш дека конкуренцијата е мала и има простор мейкап артистите да се представат на тој начин, но дали пак од друга страна има побарувачка за таква шминка? Може би, бидејќи мојот главен фокус е комерцијалната шминка, не сум запознаена премногу со тој вид на шминка. Знам, ете, дека се користи, пример, за реклама на одреден производ, многу луѓе бараат за филмови. Милена, ова е време на социјални мрежи. Што би им советувала на девојките кои што нели ставаат посебен акцент на шминката која ги прават фотографиите за своите Facebook и Instagram профили? По позадината секогаш да им биде чиста, пример да немат никогаш ring light или светло позади, бидејќи ете прави контраст. Друго нешто што би сакала да кажам, ете да внимаваат, пример, ако да внимаваат на буквално целиот изглед, пример, на коса, на оветки, на блуза што ја носат, тоа е тоа. Колку е важно бојата на шминката да е сродна со бојата на облеката или со позадината? Па не многу, пример, во овој случај многу добро се користи контрастот на бои. Пример, секогаш ако имаш
црвена или пак зелена, пример, зелено фустанче, во тој случај црвениот кармин ќе направи вау ефект на целиот изглед. Или пак пример, доколку имаш лилјакова, некоја пастелна лилјакова на позадина, а ставиш пример портокалова, нежно портокалова сенка, изгледа феноменално. Покрај тоа што се занимаваш со комерцијално со шминка, ти си исто така и едукатор. Каде можат да те слушнат заинтересираните и практично што се нуди на во рамките на таа едукација, што можат да научат? Така, сите кои што се заинтересирани може да искористат школа за убавина арт. Тука работам уште од самото отварање на школата, така што имам веќе повеќе од 300 курсисти. Обуката се одржува 2 месеци, односно 1 час, 1 недела, по 4 часа, 1 час, така што сите оние техники што ги учиме всушност имаат девојките или момците кои што ќе се одлучат за оваа обука имаат простор 1 недела да ја вежбат истата техника и потоа да ми покажат изработка за да видиме кај грешат. Буквално со обуката се започнува од нула. Пример, на првиот час се обработува се што е нијанса на пудра, типови на кожа, по вториот пат, тоа е вториот час имаме smoky eye, па cut crease, bridal makeup, arabic makeup, исто така на крајот на обуката имаат и професионална фотосесија со професионален фотограф, така што тие сликички ќе можат да си ги искористат и за портфолио или па како ете отвараат некој студио кој им треба слики за реклама и тоа е тоа. Се добиваат и два сертификати, едниот од школата, другиот е од брендот кој што соработуваме обстоја. Може ли во оваа прилика да споделиме неколку кратки совети за нашата публика за тоа што треба, а што не треба да се прави? Кои се основите на шминкањето? Кои се најважните работи на кои што најпрво треба да се обрне внимание кога се започнува со шминкање? Најважно, според мене, ете, како основа е едноставно тенот на пудрата, тонот и подтонот на пудрата. Пример, треба да знаеме каде да ја пробаме пудрата кога ја купуваме, но бидејќи во сите дрогери има некои чудни светла, секогаш ги советувам и моите курсисти, секогаш да ја пробат пудрата, пример овде, или зависи во кој годишно време се наоѓаме. Пример, ако е лето, пудрата секогаш се пробува овде, во овој дел малку е нехигиенично, меѓутоа само така можеме да видиме која нијанса ни е најдобра. Бидејќи, ако сме сигурно мислите имаме забележено на лицето, имаме поинаков подтон, вратот ни е по-бел, додека телото ни е некако по-неутрално. Пример, доколку е лето се пробува тука, пудра со тоа што кога ќе се завртиме вака рамото, бидејќи тука имаме секогаш најмногу сончени, овој дел, нијансата на пудрата тука и на рамото да не бидат исти, додека на зима се пробува овој дел, веројатно, пудрата. И кога ќе купуваме пудра, секогаш буквално да излеземе надвор, да ја видиме пудрата на дневна светлина, исто така да видиме дали оксидира, бидејќи многу од пудрите потемнуваат после одреден период. Како прв совет, после како втор совет за сите девојки кои што имат мрсна кожа и многу брзо им се мрси кожата со пудра, има еден совет кој што е буквално lifesaver, со тоа што пример си нанесуваме база или крема, што си ја користиме, после тоа нанесуваме тенок слој на камена или транслуцентна пудра, односно пудра во прав, па значи мал слој, а после тоа нанесуваме течна пудра само со тапкање. На тој начин вие ќе бидете сигурни дека мрснотијата нема да дојде до пудрата, бидејќи транслуцентната пудра прави бариера и ја не е дозволува на мрснотијата да дојде до пудрата. Милена, одлични и многу практични совети. Јас уште ќе те прашам каде најмногу се греши при шминкањето? Па, најмногу... Што е тоа што не треба да се прави? Реално,
најмногу се греши во нанесувањето на туш, но нели сите си имаме свој начин на нанесување на туш. Многу луѓе приметувам дека го стават тушот од овој дел некако навака, но тушот треба да се нанесува долната линија право на кај слепочниците за да го имаме баш тој закосен ефект. Милена, за крај на разговорот, јас уште ќе те прашам како пандемијата се одрази врз вашето работење. Како што сите знаеме, мислам не само на шминкерите, буквално на глобално ниво, пандемијата се одрази така како што се одрази. Значи, нема интерес, меѓутоа има интерес пак за одредени работи. Пример, ако порано имаш интерес за шминкање, пример, луѓето ми се јавува, јас да ги шминкам, сега има интерес за да ги научам како да се шминка. Значи, повеќе се фокусирани сега на обуката за на шминка и се само, што посебно ме радува, бидејќи е исплатливо. Дали тие обуки се одвиваат и онлайн или само во живо? Моментално само во живо, меѓутоа се моментално правиме планови за да биде и онлайн. Да се надеваме дека пандемијата нема да трае толку долго, да мора се да се префрли онлайн, но нели мора да се следат и тие трендови, да се прилагодат бизнисите за да може да функционира се во секакви услови. Милена, јас ти благодарам на разговорот, ми беше задоволство што ги сподели советите со нашата публика. Фала многу, ќе посакувам убав ден и на сите секнета. На минато неделната анкета ве запрашавме дали празниците ја будат хуманоста кај вас и колку често донирате. Еве ги резултатите на анкетата. На прашањето колку често донирате, дека често го прават, тоа одговориле 57,14%, понекогаш донираат 42,86%. На нашата веб страница TRMK веќе е поставено новото анкетно прашање. Како најчесто го трошите слободното време оваа зима? Во природа, во друштво на добра книга, добар филм или на интернет? Вие го гледавте Урбано на ТИРА телевизија. Довидување до следното издание.